Дали некогаш сте добиле електронска пошта или порака со предупредување? Вашиот профил е заклучен. За да го активирате повторно, треба да кликнете тука. Обично тоа е застрашувачка итна порака, бидејќи целта е да ве натера веднаш да кликнете на овие лажни линкови. Овие типови пораки најверојатно се фишинг пораки, трик кој има за цел крадење на вашите лични податоци. Фишинг пораките на прв поглед изгледаат како да се вистински, автентични, но ако погледнеме малку внимателно, ќе забележиме дека нешто не е во ред. Да споредиме две пораки. Од една страна имате вистинска е-пошта испратена од Facebook. Едноставна, професионална, без правописни грешки и рутинска порака која е секогаш слична. Другата е-порака е многу итна, со напомена дека мора да дејствувате веднаш. Многу често има правописни грешки, името на испраќачот на пораката е чудно или има линк кој изгледа како да не е вистински. Ова се некои од сигналите што укажуваат дека нешто не е во ред. Па што треба да направиме кога ќе добиеме една таква порака? Најважно од се, не кликнувајте веднаш на никакви линкови. Прво, поместете го курсорот над линкот, а потоа внимателно погледнете ја адресата на линкот. Дали е тоа официјалната веб страница или е нешто слично, но со мали измени? Доколку имате барем и најмал сомнеж, не верувајте. И многу важно, не го игнорирајте, пријавете го. Различни платформи како што се Gmail, Outlook и Facebook ви овозможуваат да пријавувате сомнителни адреси. Со нивно пријавување ги заштитувате и другите корисници. За да останете безбедни, имајте на ум три работи: провери, размисли, реагирај. Не дозволувајте им на измамниците да ве измамат. Бидете внимателни, чувајте се, заштитете ги вашите лични податоци.